Градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев денеска одржа средба со бизнис секторот од градот. На истата беа донесени заклучоци за тоа на кој начин во следниве денови дополнително да им се помогне на настраданите во Србија и Босна и Херцеговина. Чадиев вели дека веќе стапил во контакт со градоначалниците од збратимените градови и понудено им е секаков вид на помош во рамки на можностите на општината. Ние како општина ги направивме следното. Јас стапив во контакт прво со градоначалниците од збратимените градови Зеница и од Ужице. Лично им ја понудив помош, личната помош и мојата и на општина Велес, оној сегмент кој што им е потребен, бидејќи во нивна непосредна близина има доста оштетување, има големи слечишта околу Зеница, Баина Башта, Зворник и тој сегмент, и таа ужичка околија што ја викаат популарно. Луѓето се заблагодарија, беа и пријатно изненадени дека имаме интерес и кажаа што можеме ние да помогнеме. Секако тоа е во сегментот на потребните средства што се презентирани пред стопанствениците и пред граѓаните на Велес и она што ви на Кајрон на телевизија. Токму тоа и ние ќе го направиме. Ја најавив дека општина Велес еден шлепер ќе испрати со вода у наредниве денови одма, интервентно, истовремено и они го кажаа и она што они го размислува што би требало, значи тоа останува на лична определба, секој што може и колку може да донира. Добар дел од велешките бизнисмени веќе испратиле помош за настраданите. Велат дека нема да ја пропуштат ниту оваа можност да се помогне, со оглед на тоа дека настраданите сѐ уште имаат голема потреба од секаков вид на помош. Самите стопанственици ќе ја донесат одлуката на кој начин ќе продолжат во хуманата мисија за помош на настраданото население. Бизнис секторот и овој пат, како и многу пати досега, секогаш се наоѓа на она место кое е неопходно за да ги решава најкомплицираните ситуации кои настануваат во општеството. Треба ние да се гордееме со нашите претставници на бизнис секторот, што со еден повик масовно дојдоа на овој состанок и на самиот состанок потврдија дека сите активно ќе учествуваат во донирање на средства. Беше некоја дилема дали во овој момент да се учествува со некакви материјали или финансиски средства, меѓутоа ние им оставивме на самите фирми, они самите да одлучат, иако има некои размислувања дека подобро да се донираат финансиски средства, меѓутоа овде нема ние да застанеме, затоа што оваа катастрофа најверојатно ќе има и свои последици во понатамошниот тек и ние и понатаму ќе преземаме вакви чекори, состаноци на кои ќе се организираме да бизнис секторот даде максимум што може да им помогне на овој братски народ. Градоначалникот Чадиев денеска не ја пропушти можноста да им честита на групите велешани кои уште во првите денови заминаа во Србија со цел да помогнат во евакуацијата на настраданите. Донациите пак кои досега беа реализирани, вели, се уште еден доказ за хуманоста на граѓаните на Велес, која континуирано се докажува.